Двајца починати и 13 ново заразени од коронавирус се регистрирани денеска во Штип. Починати се пациенти на возраст од 80 и 75 години. 80-годишниот пациент на инфективното одделение е хоспитализиран на 5 јуни. Состојбата му беше тешка во текот на лекувањето и со кислородна поддршка. 75-годишниот маж е донесен вчера во предпладневните часови со симптоми на коронавирусот. Почина неколку часа по хоспитализацијата, а брисот дека е позитивен пристигна постмортем. Двајцата пациенти претходно имале други здравствени проблеми. Информираат од Клиничката болница Штип. За само една недела од коронавирусот во Штипската клиничка болница починаа тројца пациенти. Минатата недела почина 63-годишна жена. На инфективното одделение во моментов се хоспитализирани 22 пациенти од општините од источниот регион, а двајца се сомнителни и за нив се чекаат резултатите од земените брисеви. Во меѓувреме, заразата се прошири уште во една девета конфекција по ред, каде само денеска се регистрирани седум позитивни. Конфекцијата на иницијатива на сопственикот е затворена веќе неколку денови, но засега масовен скрининг таму не е најавен. Четворица од новозаразените се вработени во фабриката за чевли, каде првиот случај се појави минатата недела. Таму неколку работници се испратени дома, но најави за стопирање на производството нема.